И додека камења паѓаат по народот, политичарите мувани ги лази. Сите дојден со стерилни изјави, го осудувале насилството, а ниту еден од нив доволно маш јасно и гласно да ги каже своите ставови и да објасни на јавноста поддржува протест или не. Сите се гласни откако билјата ќе се направи, а деновиве, додека новинарите ги молат за коментар, упорно се кријат за своите блендирани канцелариски врати. Политичарите своите играчки ги играат преку народот. Било од секогаш и ќе биде. Проблем е кога апетитите за фотеља ода до таму што колатералната штета за да политичарите дојдат до саканата цел се повеќе се зголемува. Додека на големо се собираат, организираат македонците и албанците како да ја бранат наводно музеј црквата, политичарите уво не ги боли. За сето ова, кој трпи, кој гине, кој е тепан, сте чуле ли политичар да е во жижата? Сте чуле ли лидер на партија да е изел кјотек или да го погодил камен? Не, секогаш оние кои го извлекуваат по дебели од крај се обичните луѓе, а оние вистинските виновници денес наведум скарени, наведум на различни спротиставени страни. Пак ќе седнат на некоја охридска или рамковна маса, ќе се потпишат на здрават и јадат пијат и заедно потоа ќе ги делат владините министерски места. Ќе земат плата со неколку нулички, а народот ќе се сеќава колку испаднал наивен што поверувал дека е дојден ножот до коска нешто да се брани. Се брани што? Воздух изгледа. Нели ја научивме лекцијата дека се играат со нашата мака? Без парица, без работница, ја подпалуваат искрата, удирајќи токму таму кај што најмногу не боли. Вештачки ни создаваат меѓуетничка нетолеранција. Чунки најважно во животот е точно колку џами или цркви има. Искрено не ми е гајле. Гајле ми е, дали ќе земам плата на први, дали ќе има моето дете пари за студирање, дали ќе гледам добар филм или ќе добијам ли слободен ден за да одам на концерт. Ова се работите за кои ние обичните граѓани сакаме да разговараме, не за тензија, не за конфликти, не за раздор меѓу нас, а сите сме едно исто, сите сме луѓе. Кој ли тоа намерно не разликува по овој или оној критериум, кој ли гради кариера на маката на нас смртниците, кој ли не турка упорно во огнот на војна. Унијам шиптар, муслиман, македон, бур де бир. Тиешт, унијам њери, њери ири. Нук дот леве и етен така лој ме тарафме, зон де провокиме. Јас сум македонка, православна, керка, жена. Едноставно јас сум човек, млад човек. И нема да дозволам животот да ми се сведе на тепачки, насилство и провокации. Ке им дозволиме ли?